Прекрасните битолски приказни, кои низ годините извирале и се раскажувале низ градските сокаци, преку прекрасни композиции беа пренесени пред битолската публика на концертот на Марко Виденович Септет. Битола како главна инспирација за творештво беше представена низ програмските композиции Битола Stories, Безистен, Рингишпил, The Town is Dead, Лечебна, Old Bazaar, Драгор, Понекогаш на тебе помислувам, Around the Town, Кленовец. Композициите се инспирирани од детството на Виденович, како и неговите подоцнежни години поминати во Битола. Септетот, кој како дел од програмата на Битфест, одржа концерт во Офицерскиот дом, го сочинуваат професионални музичари, кои се редовни членови при Македонската филхармонија и Македонската опера и балет, и тоа Марија Јакимовска флейта и алт флейта, Владимир Лазаревски обоа и англиски рок, Игор Бакревски кларинет и бас кларинет, Паскал Краповски виолончело, Кристијан Кожумановски контрабас, Благоја Антовски тапани и Марко Виденович виола и пијано. Како специјален гостин на концертот, настапи Никола Ристевски на бас тромбон. Инаку Виденович повеќе од 20 години е член на Македонската филхармонија, но и водач на групата Виоли, што воедно представува исполнување на неговиот сон, да биде дел од таа прекрасна институција која ја доживува како свој втор дом. Бил и е член на повеќе помали и поголеми состави, меѓу кои гудачкиот квартет Бревис и Мюзик Прогресив квартет. Музиката за овој квартет е негова авторска музика, во која големо влијание имаат и останатите членови со кои се добри пријатели и колеги. За крај, уште еден мал дел од концертот на Марко Виденович Септет на Битфест.